Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва имаме една ретка прилика да разговараме со еден навистина вреден човек, личност која што со децении ги разубавува книгите и се грижи со убавината на книгите. Не случајно за еден уредник од Србија, кој што беше уредник на Белградскиот издавачки графички завод, или скратено кажано БИКС, таму не пишуваше никогаш дизајн или графичко решение или ликовна опрема. Туку пишуваше со убавината на книгата, се занимаваше тој и тој, односно Боле Милорадовиќ. Нешто слично се случува и со нашиот вечерашен гостин. Веднаш да кажам, тоа е Никола Фидановски, или популарно ние сите како што знаеме, Кочо Фидановски. Кочо Фидановски е ликовен уметник. Поточно тој е и магистер. Подоцна ќе кажеме нешто повеќе и за тој негов животен пат. Тој цел живот се занимава со книгите, ги разубавува, не ги прави само кориците, туку често се занимава и со сите внатрешни страници. Ќе покажеме подоцна дел од монографиите кои што се негово дело. Па Кочо, добре дојде во нашата емисија и најпрвин добро вечер и верувам дека убаво ќе се чувствуваш низ наредните 45 минути. Добро вечер, многу сум благодарен што сум поканет да присуствувам на една оваква емисија. Да не речам дека ми е ова прва, али оној збор што го кажавте за убавото, тој, да речеме, нека биде вовет во ова се што ме се случува и што ме обкружувало во животот. Убавото, особено кога е поврзано со книга и со слика. Па еве вака, убаво е што почнуваме со зборот убаво, бидејќи зборот убаво асоцира веднаш на убавина, а ти си роден токму во едно убаво место, ретко место, потекнуваш од Битуше, вие сте таму обкружени од убавина. Над вас на целото е Крчин, имате прекрасен поглед кон реката Радика, и најверојатно ништо не е случајно. Па дали ти, Кочо, јас со ти ќе се обраќам, бидејќи се знаеме подолго време, дали ти како дете, бидејќи беше обкружен со убавина, сонуваше дека ќе станеш сликар, дека ќе станеш дизајнер и ти навистина стана. Ти си денес врвен, ликовен и графички дизајнер на најубавите книги во Македонија. Ти се остварили сонот? Не само што се случи тоа. Морам да ви предочам некои работи што се поврзани со моите рани години. Така. Првиот учител мој, Војче, кој ми предаваше од второ оделение во селото, беше учител, кога цртав јас, за мене поставуваше посебен предмет, а на другите им даваше задачи сосема поинакви од мојата. Те издвојувал. Ме издвои, бидејќи мислеше дека не можат другите да го нацртат тоа што јас го цртам. Така. Не само тоа. Дојде ситуација, бидејќи Битуше има само основно училиште, во Ростуше учев, осмолетка. До 8 делени. Таму дојде една личност многу образована, Милош Милошевски, бивш секретар на МАНУ. Така. И ми предаваше меѓу другото и цртање. Така. Кога виде како јас цртам, да речеме, во тој период навивав за Хајду, како би имав малку години, Вукас кога го нацртав, кога го виде, со трчање отиде во канцеларијата да им покаже на професорите како Кочо црта. Да. Тоа се некои моменти од
раните години. Меѓу другото, во пето одделение ми дадоа да бидам библиотекар. Добро. Јас на учениците им издавав книги и уживав во таа работа. Тие две работи ми останаа вградени во срцето. Меѓу другото, професоров Милош Милошевски, бидејќи немаше кај да купам јас бои, ми носеше блокови, бои и што не. И кога дојде да се запишувам, каде ќе одиш ти, мајка ми, па веќе се знае, викам кај ќе одам во уметничко училиште. Да. И целиот живот на некој начин се втурна во тоа. Ќе продолжиме во врска со истата оваа тема. Во мојот крај, јас инаку потекнувам од Крушевско-Димитровскиот крај, за луѓето што имаат талент за цртање и сликање, велеа дека се живописци. Оној е живописец. Значи, тој знае толку верно да нацрта, да наслика, како што се вели, нели, верно на оригиналот. Сликата и цртежот да проговорат. Значи, одма знаеш кој е тој лик. Сега пред малку, пред да ја започнеме емисијава, во тој мал разговор, ти ми кажа дека кога си бил ученик во средното уметничко училиште овде во Скопје, значи после ростуше и битуше, доаѓаш, учиш во Скопје, еден од твоите професори бил професорот Димче Протуѓер. И дека тој ти давал одредени цртежи, односно, се извинувам, фотографии, одредени фотографии, ти да ги нацрташ, да ги зголемиш и се разбира некој мал хонорар за тоа си добивал како джепарлак. Да. И тоа не било случајно. Значи, навистина е многу тешко да се направи портрет. Реализмот е навистина тежок. Не викам дека апстрактната уметност е полесна, но треба ликот да биде верен на оригинал. Треба да се препознае кој е тој што е нацртан. Па малку сакав да ми кажеш некој збор и за средното уметничко училиште во Скопје, како го помниш, кои ти беа професори, кои ти беа соученици, за подоцна да дојдеме и до твојот факултет и магистратура во Белград. Ајде малку за средното училиште во Скопје, уметничко училиште. Па, средното училиште во Скопје беше преубаво нешто за мене, бидејќи бев петкаш од прва година. Так. Секоја година добивав часовници награда во тие 5 години. Браво. Другари имав брилјантни. Се извинувам, малку сум збунет. Зошто 5 години? 5 траеше? 5 години. Браво. Зашто сега траат 4 средните училишта. Другари мои, Добра. Киро Ангелов од Кавадарци и Илија Ризанов од Гевгелија. Ми беа најдобри другари. Так. Имавме периоди, да речеме, кај што не фати земјотресот. Да. Чудни периоди, некои, да речеме, земјотресот кога не фати, учениците беа во еден дел од училиште, по 40 ученици сместени таму. Да. Да не зборуваме за тоа. А кои професори беа освен Димче Протуѓер, што го спомнавме? Чисто ако сега може да се сетиш, иако поминало многу време, нели? Па за жал, Лазар Личеновски беше до втора година додека бев ја, а бидејќи знаеше дека има некое од комшиско село дете што е многу талентирано и дека ќе се радува да бидам ученик негов. Така. Нажалост, по трета година умре. Јас не доживеав да ми биде Лазар Личеновски ученик. Да. Инаку имав одлични професори, Миле Корубин. Корубин ти беше, Миле, браво. Меѓутоа, јас уште една друга работа мене ме оплаќаш. Книгата ми беше на прво место. Без книги јас не седев, не спиев, дома не почнував, односно во станот кај што бев сместен,
Си бил обкружен со обкружен книги. со книги. Значи ништо не е случајно. Ништо не е случајно, напротив, премногу читам. Да. Премногу читам. Кога доаѓавме ваму кон студиото, ти мене ми кажа една ретка, брилјантна работа, дека со неколку прочитувања напамет си ги научувал книгите и од Пушкин, и од Бајрон, и тоа дека било, тебе ти било многу лесно, а на сите други и на професорите им било чудење. Како можеш? Наместо само да кажеш неколку реченици за книгата, ти буквално си велел, ако сакате, јас целата книга ќе ја интерпретирам. Напамет. Значи е неверојатна меморија. Но, и оној податок што го слушнав, дека си бил библиотекар, најверојатно и тоа не било случајно, си сакал да бидеш со книгите, и сигурно тие шарени корици, нели, едни црно-бели, други во боја, тогаш сигурно повеќето биле не толку во колор, биле со неколку бои, но, како и да е, уште тогаш може би создале желба кај тебе тие книги во иднина ти да ги обликуваш, ти да им правиш корици, ти да ги промениш, ти да им дадеш руво. И сигурно со таа мисла ти си продолжил и си се запишал во Белград. Ти се запишуваш во Белград на Ликовната академија, таму и магистрираш. Твој ментор е Стојан Челич, еден познат ликовен уметник, но и не само ликовен уметник, туку и теоретичар, бидејќи пред малку ти со страст ми говореше за неговата книга Збор и мисла, или во оригинал Реч и мисел, Речи мисел. каде што тој говори за познати светски ликовни творци, а преку тие творци нели говори и за ликовни правци, ликовни школи, ликовни тенденции и слично. Зошто се одлучи да одиш во Белград? Па, сите од Македонија главно Да, во Белград одеа на студии. да дипломираат. Главно во Белград Во одеа на Белград, студии, меѓутоа никој не беше сигурен дали ќе биде примен. Да, Од мојата генерација, значи тешко од беше мојата да те генерација, примат, така? бидејќи јас имав од мојот директор Миле Корубин Добро. препорака да дадам на деканатот за да ме примат, јас во возот бев со моите другари Киро, Илија Ризанов и така натаму. И го отворивме писмото пред нив и викам, не сакам јас да бидам привилегиран овде, го искинав и низ возот го фрлив. Значи без препорака. Без препорака, таман работа. Си викам, кому ќе дадам препораки, на што личи тоа и така натаму. И таму имаше сигурно тестирање. Па таму се полага приемен Се испит. полага приемен испит. Недела дена се полага приемен испит. И колку бевте примени тогаш, ако се сеќаваш? Само двајца бевме скоро 20 од Кандидати. од уметничко од Скопје. Се сеќаваш кој бевте примени? Ти и? Јас и Борче од Прилепско, од Дебреште Прилеп, Аризанов го примија на применета уметност, Так, а Киро не го примија. не го примени. Не го примија. Значи на сликарство вие бевте. Нажалост, Борче, за жал, да речеме, на втора го фати психолошка некоја депресија Пресија и се напушти. напушти на втора година. Добро, сигурно ти е тебе Белград во големо и трајно сеќавање, не само како по-развиен економски и културен центар, туку и како место, како метропола, како главен град на Југославија, каде што си имал можност не само да ти предаваат врвни ликовни уметници, туку и да посетуваш многу изложби, верувам и ателиеа, и сигурно си поминал незаборавни години во Белград. Мислам дека спомна 7 години. 7 години, да, точно. Со специализацијата Со 7 години. специализацијата плюс. 5 години е ликовната академија, Да. плюс И 2. се враќаш како магистер овде во Македонија. Како продолжува потоа твојот животен пат? Каде се вработуваш?
Јас знам, ти дел од Многу животот, тешко. дел од животот помина во мисла беше. Работеше. Да, ама многу тешко Ама за многу почетокот. тешко. Иако имав препораки од сите Да. мои професори, да речеме, за да ме примат, Зошто беше тешко? Немаше па работни места. за работно место. Немаше. Имам двајца луѓе кои што, да речеме, ми помогнаа. Едниот овој Данов Наќо се вика, не е жив одамна, а сакаше да ме прими Петар Мазев, Мазев. кај него. Добро. Сакаше, меѓутоа, бидејќи негови беа луѓе, Белогаски беше главен на тој Так. Љубомир Белогаски. Љубомир Белогаски. Да. И пошто знаеше ја дека имам препораки големи, дека сум одличен и така натаму, ме тргна на страна мене и рече, извини, не можам тебе да те примам, бидејќи двајцата се на Мазев луѓе, ја немам мој човек. Оф, леле. И така првата моја работа, викам, Да има рамнотежа да, против тежа. отиде. Так. И кај се вработи Кочо? Каде успеа? Сега Сигурно, ќе ви кажам, сигурно го неколку години си го чекал. спомнав Данов Наќо. Добро. Тој имаше пријателки, блиски своји, во Просветена жена. А, так, се Таму, сеќавам. да, во Просветена. Ти беше опросветена жена, се сеќавам. Апсолутно, да. И убаво, Првата работа ми е и убаво изгледаше просветена жена. Дури во просветена жена, еве сега за гледачите, бидејќи ова емисија е во живо, ова е спонтана емисија, не е се однапред договорено и подготвено, и тоа е убавината на оваа емисија. Во просветена жена работеше и Евтим Клетников, подоцна и Лилјана Дирјан. Значи, просветена жена беше една сериозна ревија, која што, иако по наслово требаше биде наменета само за жените, имаше содржини за целото семејство. И ние ја читавме, бидејќи таму имаше и расказ, имаше и текстови со совети, ама беше една сериозна ревија. И сега се сетив дека тие ликовно и графички ја уредуваше. Убаво ме подсети. А после просветена жена? После, уште во време на Просветена жена од некаде, 8 година, Добро. 74-та бев примен, а веќе 78 бев малку познат на луѓе. Божин Павловски, Во мисла. Божин Павловски Добра. ме замоли корици да му работи. Само корици. Само корици, да. Јас Хонорарно од надвор. Хонорарно, да. Так. Да. Да. Мојата Ружа Бак ми е Да. врв како, таа беше главен уредник на списанието Да. и многу ценета особа беше. Да, знам, се сеќавам. Да, за среќа, викам, имав прилика, бидејќи она во Австрија имаше куќа, во Монзе, прекрасен крај и така натаму, да ме однесе таму со фамилијата цела месец дена да бидеме и тоа беше исто така многу нешто интересно. 80-та година веќе Божин ме побара да се префрлам во мисла, а Ружа беше на заминување. Така, јас се сеќавам, многу убаво се сеќавам, во тој период кога ти беше во мисла, бидејќи јас објавив таму неколку книги и токму кориците на тие книги ги имаш направено ти. Навистина, во тоа време, ти се издвои со твојот дизајн. Морам ова да го кажам пред целата јавност. И вие малкумина бевте. Значи, покрај тебе, Кочо Фидановски, тука беше и Коста Бојаджиевски, и тука беше и Томислав Филипов во наша книга, Томче. И Нико Този. И Нико Този. Сите вие бевте различни. Точно. Некој од вас беше специјалист за тврдиот повес, некој од вас беше повеќе за овој друг брош подврска, но како и да е, зад тебе се, јас мислам, и лјадници книги. Ти имаш толку многу изданија направено, мислам најмногу од сите други, тоа е факт, и навистина сите тие книги се оригинални, односно се различни, и ова што сакам посебно да го кажам, се забележува на секоја корица од тие книги
дека ги имаш работено многу педантно, многу студиозно, дека не е ништо случајно направено преку колено на брзина, туку дека со претходна подготовка. Од дете беше таков, студиозен, или јас како што викам прецизен, до степен на цепење на влакното. Сосема сте во право, бидејќи тој елемент, дисциплината, одговорноста, квалитетот, ако не ги има човек пред себе, ништо не може, никаде не може да стаса. Да. Тој елемент, тоа нешто во животот, да речеме, ако го имаш цел живот, ќе посегнуваш по него, ќе бараш и ќе одиш до крај и ќе се откажуваш од се друго, само да го тоа доведеш до некакво совршенство. Ако не го постигнеш тоа, не си ти. Да. Во тој смисол, да речеме, односот мој бил кон работата, не само кон книгата, кон се друго во животот. Апсолутно. Јас сум повеќе од сигурен, иако не сме разговарале досега на оваа тема, повеќе од сигурен сум дека кога ќе дојде во твоите раце ракописот, се едно дали е стихозбирка, дали е поезија или е проза, дека ти го гледаш насловот, тама ја гледаш и содржината. И дека треба да произлезе корицата, опаковката, дизајнот од содржината. Меѓутоа, тоа очигледно тебе не ти било проблем, бидејќи кажа пред малку, сакаш да читаш, читател си, добар, а за квалитетот на сработеното, да не заборавам. Ти си добитник и на наградата Свети Климент Охридски, тоа е државна награда, врвна награда, што е додело Министерството за култура на Македонија, но тоа не е се. Ти исто така си добитник и на други награди и признанија, па јас ќе спомнам само неколку од нив. Тоа е јубилејната плакета на Струшките вечери на поезијата и не случајно, бидејќи ти ликовно, графички имаш подготвено и оваа монографија за Струшките вечери на поезијата. Едно врвно, колорно и колоритно издание. Еве, додека Кочо листа, јас ќе ги листам неговите награди и признанија. Потоа добитник си и на признание од Културно-просветната заедница на Македонија за постигнати резултати во годината на книгата. Тоа е уште во 1994 година. Потоа, Сдруженијето на издавачи и книжари на Република Македонија ти доделува признание за книгата Света песна од Анте Попуски, академик Анте Попуски, издание на МАНУ, на Македонската академија на науките и уметностите, за најдобро оригинално издание меѓу двата саеми на книгата. Потоа, на Зимскиот саем на книгата, ти си добитник на наградата за најдобар дизајн за книгата Голем македонско-англиски речник од Зозе Мургоски. И мене ми е многу мило што овде се гледам јас себе си, бидејќи јас сум подпишан како директор на Зимскиот саем на книгата. Фала. И еве убаво вака кога ќе си видиш дека нешто добро си направил. Понатаму, Сдруженијето на издавачите и книжарите на Република Македонија ти ја доделил дипломата за Курбиново, за книгата Курбиново и други студии за фреско живописот во Преспа од Цветан Грозданов, исто така издание на МАНУ, добитник си на првата награда за најдобро ликовно-графичко обликувано и дизајнирано издание меѓу двата саеми на книгата. Во жири комисија тука ти е професор Александар Цветковски, еден човек што знаеше што е дизајн, што е убаво и што е вредно. Понатаму исто така си добитник на уште една награда, уште едно признание за книгата Живописот на Охридската архиепископија, исто така издание на МАНУ, книгата од Цветан Грозданов, исто така
прва награда за најдобро ликовно графичко обликувано и дизајнирано издание меѓу двата саеми на книгата. Но ти имаш обликувано и многу други научни и стручни трудови, како што е книгата Клиничка панкреатологија од академик Владимир Серафимовски, издани исто така на Ману, исто така ти си добитник на првата награда Јаков од Камена река за најдобро печатено издание, бидејќи и тоа се ценеше и тоа се наградуваше. И доаѓаме до уште една прва награда, кај тебе нема втори и трети, сите се први награди, за најдобро оригинално издание од област на литературата, науката, културата и уметноста меѓу двата саеми, живописот во Македонија, 18 до 19 век, од авторот Цветан Грозданов, издавач е повторно Ману. И повторно признание уште едно за книгата Живописот во Македонија 18 до 19 век од Цветан Грозданов, награда од Сдруженијето на издавачите и книжарите на Република Македонија. Овие награди, овие признанија ја грејат душата и убаво е што има институции, поединци кои што наградуваат, бидејќи на тој начин го вреднуваат творештвото, но ја наградуваат и личноста, бидејќи за секоја од овие твои креации стојат и многу потрошени денови, па и непроспиени ноќи, бидејќи никогаш ништо лесно не се прави. Од нацртот, од скицата, до решението, ама не е само тоа. После тоа треба да се отпечати. Треба да се бдее во печатница, па да се најдат соодветните бои и тоа да изгледа како што треба да изгледа. И јас сега, малку ќе покажам само како тоа изгледа и како треба да изгледа, за гледачите да видат со колку внимание. Овдека имаме едно од тие изданија, ќе ги покажеме сите. Милениумски културно-историски факти. Тоа е едно луксузно издание, навистина. По 4 тома. По 4 тома, навистина е тешко, бидејќи има и многу страници, отпечатени на квалитетна куздрук хартија. Ова се ретки изданија. Овие изданија обично им се подаруваат на странци. Ги подаруваат политичарите, ги подаруваат дипломатите. Ова книга има над 600 страници. Да им покажеме само дел. Тоа се археолошки наоди, археолошки пронајдоци. И навистина, ако утре некој не праша, кои сте вие, какви сте вие, имаме што да им кажеме и што да им покажеме. И затоа оваа книга така и се вика. Се вика Милениумски културно-историски факти. Факти и артефакти. Понатаму имаме и други изданија и нив ќе ги представиме една по една полека. Прашањето ми е колку време му е потребно на Кочов и Дановски за да стокми не 4, еден од тие 4 тома на едно вакво луксузно, ја би рекол раритетно издание. Колку кочо се работи една ваква книга, едно вакво издание, додека излезе од печатница, ваква како што излегува. Па, за овие 4 тома, да. Сигурно мене ми треба 2 месеца работа. Зошто? Затоа што... Добре, кажа 2 месеца, ја мислам ќе кажеш многу повеќе. Ја работам со шпиглови. Да. Шпиглот е специфична работа, да. речеме, по 2 страници, парна, не парна. Да. Значи, ако проценам дека книгата ќе има 400 или 500 страници, јас треба 500 шпиглови. 500 шпиглови да направам. Да, мако трпно. Да, бидејќи овие се илустрирани книги. Да. Кој ќе му дадам на компјутерџијата да реализира тоа што јас го спремам, бидејќи треба да се обработат фотографиите, текстовите, насловите, од наслови до фуснотата. До фуснотата, апсолутно
треба се да биде на свое место и одбележано до фонтот, големината на до текстот, фонтот видот и на обележано за фонтот. компјутерскиот реализатор да може на секоја работа да најде според тоа што ќе биде запишано, да биде направено. Да. И порано имавме проблем како држава со квалитетот на книгите. Па некои книги се печатаја во Словенија, но сега за среќа имаме квалитетни печатници, Точно. па се печатат кај нас, овде во Македонија. Сега, ова е една од тие книги. Ајде да ја покажеме и другата книга. Имаме време да ги покажеме. Втората книга што ти ни ја донесе од многуте изданија, реков, навистина имаш многу изданија подготвено. Редактор на оваа книга е академик Георги Старделов, автор на текстот е академик Владо Камбовски, а насловот на книгата, станува збор за монографија, е 50 години Македонска академија на науките и уметностите. И во оваа книга, која што има повеќе делови, од историски, културни почетоци, темели, основање и развој на МАНУ, Академијата денес, членови на МАНУ и слично. Значи, во оваа книга е направен еден пресек на МАНУ за изминати 50 години. Од нејзините почетоци до актуелниот миг. Навистина едно ретко, полезно издание, кое што секој би сакал да го има и бидејќи на овој начин се остава, нели, и трага не само во академијата, туку и надвор од академијата. Јас сум среќен што меѓу академиците и мојот роден брат Гоце Петрески и ми е драго што има и една ваква монографија, едно вакво издание, каде што оној што го интересира се за академијата, ќе го најде внатре, меѓу овие корици. Некако ти, Кочо, во последните, не години, ја би рекол децении, како да се определи за ретки, квалитетни изданија со тврди, луксусни корици, бидејќи тие се најтрајни изданија. Тие остануваат и тие се нешто со што и ти лично, но и нашата држава може да се пофали. Морам да речам дека не сум се определил јас, туку Животот те определи. не, со резултатите во оваа работа што сум ги постигнал, Те бараат, барам те се. ангажираат. Да, оти се скапи книгите. Точно. И А не почнувам работа, додека не видам што е тоа што треба да го сработам. така. Ако видам дека нема материјал добар, фотографии нема добри, ако немам решение за тој дел што треба да речеме да зрачи во книгата, немам и причини да се мотивирам за работа. Нема што да ме мотивира за работа. Да. Не можеш да се нафатиш со таа А сериозна овде сите задача. тие што се во овие монографии присутни, од фотографија до се што е во врска со книгата, до последно водам сметка. Така. Не сум јас тој што кој ќе некој ми даде книга, сум прифатил да ја работам и нема да ја прочитам. Кој ќе прочитам 30 страници Да. од книгата, одма ќе констатирам дали е добро лекторирана, добро читана, за да не го предупредам авторот, или да го предупредам дека книгата е во тој дел добра. Јас добро те разбрав, а верувам дека и гледачите те разбра, а сакам да им појаснам. Ти не само што се занимаваш со ликовниот, со графичкиот дел, и не ти е сеедно во таа книга да има грешки, да има пропусти. И ти укажуваш на тие недостатоци, за на крај книгата да биде колку што може се разбира безпрекорна и во содржинска, и во графички, и во ликовна смисла.
И овдека ти ни донесе уште две други монографии, две други изданија. Тоа е книгата Економија од Учебник. Таки Фити, учебник, кој што изгледа на вистина многу убаво, луксузно, сработено. Ни ја донеси и монографијата Македонскиот сон. Ние сме светски шампиони за боречкиот клуб Бучим Јака Радовиш, каде што беше активен и заслужен Ванчо Чифлиганец. Точно. И тоа не е се. Овдека имаме, и тоа ќе им го покажеме на гледачите, столб од книги. Овдека може да, камерите ќе покажат, може да се забележи една кула од книги, како кулата од Пиза, со таа разлика што ова кула не е крива и не постои опасност да падне. Колку книги има во ова кула, во овој столб од книги? Ти ми кажи на голема бројка. Во овој столб од 3 метра висок, Да? кој беше сместен во библиотеката. Во Народната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Скопје, да? 4265 книги се вградени. Така. Од сите едиции што во тој период Министерството за култура ги издаде. Присутен беше и каталог Така. на изложбата, каде што сите едиции се, да речеме, презентирани во тој каталог, а книгите се според едициите во боја, во различни бои во столба. Кочо, колку беше висок овој столб? 3 метра. 3 метра. Од тие 3 метра, колка беше твоите изданија? До кај стигнува? Па моите изданија половина од тоа сигурно се. Метро и пол, значи, метро и пол од Кочов и Дановски. Да, апсолутно. Труд, браво. Ова е навистина нешто ретко и само по себе говори за твојот ангажман, за твојот труд. Сега сакав да те прашам, поврзано со твојата работа. Знам дека е тоа многу тешко. Тоа е исто како да прашате татко или мајка, кое дете ти е најубаво. И тој ќе рече, па сите деца се мои, сите деца ми се убави. Но, сепак, Кочов и Дановски, кога би требало да издвои едно издание, една едиција, со што посебно се фали? Еве, не мора една, нека бидат неколку. Што е тоа што ти би го издвоил како највредното, најдоброто што досега си го постигнал, си го направил и едноставно што се гордее што токму тоа си го направил. Сигурно тоа се ови изданија за кои што говорев, ама ајде да слушнеме од тебе. Издвои неколку од тие проекти кои што ти си ги реализирал и што си горд дека токму ти си ги направил со твоите тие 2 раце и 10 прсти. И умот се разбира, интелигенцијата, и си очите, и се, ама што е она што Кочов и Дановски може да го издвои како свој амблем, како своја препознатливост? Вака ќе почнам прво од 4 тома Македонија. Така. Од 4 тома Македонија, нешто што е многу крупно и како проект и како значај. Така. Втора работа, за жал, ја немам енциклопедијата. Добро. Кажи ја како наслов. Енциклопедијата, која излезе во 2 тома, исто така, Македонија беше прва земја од Балканскиве што направи во брз период енциклопедија. Да. За кратко. Што не се случи, за жал, што не се случи тоа што требаше да се случи. Така. Доживеа прекин енциклопедијата и меѓутоа 800 книги беа продадени за 2 месеца. Браво. На трето место, иако ова не е ранг, се разбира, не е ова златно, не само на трето, нема трето. Добро. За Чифлиганец 8 тома сум сработил. Браво. И 9 имам. И 9, така. Не е затворен, само корицата не е затворена, бидејќи ја одложи
Да. Го одложи 9-тиот том, Така. а 9-тиот том му е најинтересен бидејќи Така. се занимава со вулкани и земјотреси. Многу интересно. Да, многу интересно. Сега, Кочо, блиц прашање. Покрај олку многу корици, покрај олку многу изданија, има ли уште нешто што не си го пробал, не си го истражил, што видиш, ајде тоа ќе го направам при следното, Ајде да ви кажам при дека следното издание. да ви кажам дека јас го работев с писанието Глас, Да, с писанието Македонско сонце, да, детско списание Петка. да. Тие работи се невидливи, али долги години Така. се работи. Сега, нешто што сакам да го спомнам во оваа емисија, веќе кон крајот, затоа забрзувам сега. Ти заедно со Симон Шемов на времето, веќе си ликовен уметник, веќе си сликар, а и тој е сликар, двајцата, направивте нешто, според мене, многу уникатно, многу оригинално. Направивте една мисија, инсталации, односно интервенции во просторот. Популарно за гледачите, да кажеме, одевте во Прилеп, во Прилепско, таму боевте, односно цртавте на карпите, па кажи нешто повеќе ти. Кусо, само Вака. за овие интервенции во просторот. Тој дел беше многу активен, актуелен и сосема поинаков од се што е друго во ликовната уметност. Значи, за вас беше експеримент и иновација. Не само експерименти, живење беше. И живее. Живење. Малку излеговте Апсолутно, на да. воздух надвор од Да, Скопје. да. Сега бидејќи се ближиме кон самиот крај на емисијата, ние имаме еден обичај. Тоа е нашите гости, учесници во емисијата во потрага по вистинскиот збор, да ни остават една трага. И сега посебно кога имаме ваков човек, и ликовен уметник и врвен дизајнер, ајде да видиме една од овие бои, значи сината, црвената или црната. Македонска црвената. Ќе посакаме овдека да ни напишеш твоето име, значи Кочо Фидановски, долу датумот, од овие свитоци ќе имаме изложба на учесниците. Долу датумот денеска е 14.10.2024 година. На ова страница, Кочо, треба нешто да ни напишеш или нацрташ. Обично гостите пишуваат порака, мисла, поврзана со животот, сликарството, книгата, со што сакаш, слободно, и ќе ни се подпишеш. Ајде да видиме во мигов што ти ќе со црвена боја, со црвени букви, ќе овековечиш на белиот лист хартија. Веднаш да кажам дека ракописот ти е одличен, како ретко кој што го сочувал ракописот, односно краснописот. Животот без книгата, тоа го читам тоа што го гледам, што во мигов го пишуваш, животот без книгата, уметноста, и ова размислување беше за што да биде третото покрај животот и уметноста. И блиските. И блиските. Како да го крстам тоа? Луѓе, личности. За соживување. Аха. И блиските во животот. Да, и блиските во животот. Зашто во блиските може да биде и личности, и пасии, и преокупации, многу нешта. И блиските во животот. Животот. Води сметка животот. Животот без книгата, уметноста и блиските во животот. Сега треба да поентираш. Да. Е каков? Е празен? Не. Е никаков. Не исполнет.
Не, животот без книгата Уметност со блиските во животот. Се животот. Се единствени во животот. Добро. Не мислам ја само за мене. Да. А 3 места нека си го има. Потпиши ни се тука скратено како твој потпис. Тоа Благодарам е како на лична карта. и со рака сакам да ти честитам Фала ти големо. за Фала ти целиот големо. овој труд што го имаш досега направено. Знам дека ти си неуморен и дека ќе продолжиш да правиш уште многу нови корици, уште многу вакви убави и ретки изданија и ти посакувам наскора, знам дека подготвуваш и изложба на овие твои изданија и книги, но ти посакувам и како ликовен уметник да те имаме и да те видиме почесто во некоја од галериите, бидејќи ти тоа го заслужуваш и како ликовен творец и како врвен графички и ликовен дизајнер. Ти благодарам што вечерва вака спонтано, природно, убаво поразговаравме и на гледачите им представивме дел од твојата личност и дел од твоето творештво. Многу благодарам. Ова беше изненадување кога ми се јави дека ќе присуствувам во вакво нешто. Ја не сум извежбан за вакви работи. Ама не можеше да одбиеш. Таман работа. Добро. Мислам дека направивме една убава портрет емисија. Сепак дека го представивме Кочо Фидановски. Никола Кочо Фидановски. Многу благодарам. Многу благодарам.